Пожар уништи плевна полна со жито и земјоделска механизација во Карбинци. Штетата е огромна и таа, според првичните проценки, е неколку десетици илјади евра. Трактор изгоре, млин, жито, фрижидери тамо, се е изгорено. Се тоа е. Штета голема. Голема штета. Многу голема штета. Од сопствениците на плевната во моментот на пожарот дома бил само еден. Тој и негови најблиски веднаш реагирале, но малку можеле да сторат. Јас дома беше, викнаа, вика, оди пожар кај чичо ти има. Кој дојде, собраме се, помагаме, црево, чешми, од комшии, од мотори, на крово се качува, беше више запанато. На помош дошле и случајни минувачи, во обид барем нешто да се спаси. Се враќав од работа и кога видеме со децата имаше чад, дојдеме од таа страна, со црево гасиме, дека дојдеа пожарните и додека дојдеа изгоре се, ја пунати пожарните така. Десетина пожарникари со две возила неколку часа го гаснеа пожарот во Карбинци. За среќа, брзата интервенција спречи, заедно со плевната, да не изгори и куќата, но и оние на соседите. Инаку, сопствениците на плевната се земјоделско семејство и егзистираат од обработка на земја. Заедно со плевната, на нив им изгори и речиси целата механизација, што е сериозен удар врз нивната понатамошна егзистенција. Причините за пожарот и висината на материјалната штета дополнително ќе се утврдуваат.